нашите пријатели од веледрогериите Зигин се секогаш заедно со нас, се со цел за подобро здравје и подобра здравствена слика на сите оние кои што сакаат да водат сметка за своето здравје и ги бараат одговорите токму кај нив во нивните производи. Но во последно време кај нив има една навистина нова програма која што може да помогне многу за сите оние кои што имаат проблеми кога станува збор од ортопедски проблеми и секако новата ортопедска линија која што може да ја најдете токму во целата продажна мрежа на Зигин низ Македонија. Во денешното издание на Македонија денес секако ќе разговараме за деформитети на стопало и секако кој дел од овие ортопедски помагала може да помогнат во спречувањето на рамните стопала пред се и секако останатите деформитети кои што може да се јават. Оваа линија секако како што кажав може да ја најдете во продажната мрежа на Зигин. Ние во денешното издание ќе разговараме за деформитетите на стопало, но ќе ги представиме и останатите продукти кои што од линијата Support Line може да ги најдете во Зигин. Телефонските линии ќе бидат отворени за да ве наградиме и вас, нашите редовни гледачи, со два пара влошки за стопала и едно пајаче за исправување на рбетот. Верувам дека сакате да помогнете во правилен раст и развој на вашите најмили, можеби и во подоцнежната возраст, доколку секако чувствувате одредени проблеми, да ја најдете решенијата токму во ортопедските помагала кои што ги има во Зигин. На оваа тема ќе разговараме со Георгина Вучков, која што е координатор за ортопедски помагала во Зигин. Па е, добро утро, добар ден и добро дојдовте. Ви благодарам, добро ве најдов. Поздрав до вас во емисијата, поздрав до мојата компанија. Како што веќе кажавте, располагаме со широка програма на ортопедски помагала, вклучувајќи ортози, имобилизатори и стегачи кои може да помогнат во понатамошниот развој на нашите дечиња, меѓутоа и како превенција и заштита во подоцнежните години и растеретување на било каков проблем кој што се јавува поради разните деформитети. А ги имаме на вистина многу во начинот на живење. Многу во нашето, да, самиот начин на живот, брзото темпо, начинот на работа, долгото стоење, нејна позиција, придонесува да се појавуваат што е можно повеќе аномалии и поради тоа за поголема достапност на нашиот народ Зигин донесе и нова линија со цел да им помогне на нашите сограѓани. Ќе се задржиме на темата рамни стапала како најактуелна во моментот, поготово која што може да се спречи од самиот раст и развој, од самото раѓање. Значи, стапалата се темелот на нашето тело и доколку ненавремено ги третираме и обрнеме внимание на нивниот развој, може да придонесат во подоцнежните години, може да придонесат болки во стапалата, попуштање на вените, болки во подколениците, деформи тети на рбетот, болки во карлицата и во останатиот дел. По самото настанување, тие се делат на по самото настанување се делат на вродени и стекнати. Оние што се вродени предизвикуваат отежното движење уште во најрано возраст, потоа прават губење на рамнотежата, почесто се јавуваат болки, додека стекнатите се ненавремено третирани. Самиот начин на лошите обувки, самиот начин на физичка неактивност, подолгото седење и неправилното движење придонесуваат да во подоцнежните години се појават тие проблеми како деформитети и болки во нозата. Најважно е како велат подобро да се спречи отколку да се лечи. Така. Затоа родителите се упатуваат секогаш на ортопед уште најрана возраст, доколку се забележат одредени деформитети, тука се помагалата, тука се влошките кои што можат да направат корекција на вродените рамни стапала. Така, во принцип до 7 годишна возраст се уште кај децата се јавуваат обично до 18 месеци, се јавуваат меки перничиња во медијалната рамнина и заради тоа се препорачува самите дечиња да им се дозволи да газат по нерамни површини, што урбаното време не ни го дозволува во големи количини. Меѓутоа, собирање на камчиња, значи со сам во домашни услови, газање на нерамни површини, вижбички, стоење на прсти, одење на пети, вижбички, дофаќање со прсти, разни ситни предмети, може да придонесат за правилно активирање на мускулатурата и низино растерет.
и со цел да се направи една корекција за да може. Тоа се јавува само во случај кога имаме рамно стапало од флексибилен тип, доколку е ригидно, односно во тој случај се јавува вистинска аномалија, тука веќе имаме поголем проблем и кај тие деца е препорачливо континуирано носење на анатомски влошки или кондурчиња, поради тоа што тука се појавува проблем од типот имаме скратување во лигаментниот апарат и коскината чаура и тие се деца неправилна структура на самото стапало, тоа е веќе вродено, се бројува како наследен фактор, а се оно што е од флексибилен тип на нерамно стапало, може да се корегира. Значи, до седмата година не се препорачува. Меѓутоа, после седмата година се препорачува и такако носење на влошки, без разлика дали има проблем или не, самото тоа го леснува движењето, доведува до, како што кажа веќе, тоа е темел на нашето тело и доколку правилно го смериме нашето развојот на стапалото, правилно ќе биде усмерен и целиот развој на рбетот. Да, овие влошки кои што може да го олеснат движењето и секако може би да направат доколку е на време сето тоа диагностицирано и корекција, може да се најдат во продажната мрежа на Зеген, каде што на лице место исто можете да се земат и мерките за тоа што, ете, тука се фармацевтите, сите оние кои што се дел од Зеген, да ги земат соодветните мерки па да клиентите, пациентите ги почувствуваат бенефитите од овие влошки. Веќе имаме и гледач на линија, веројатно и добитник на една од овие награди. Му велиме добар ден на кого? Добар ден. Повелете во програма сте. Јас сум Велес. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме. Тоа е. Еве, вие сте добитник на една од овие влошки кои што може би ќе ја подарите на некому, може би некој од вашата фамилија доколку има проблем со стапалата. Секако контакт телефонот оставете го во режија за да се искомуницираме каде може да ги подигнете овие влошки. Ви благодарам за јавувањето. Остануваат уште две награди од Зегин за нашите следни јавувачи. Рековме дека на лице место може да се земат мерките што го олеснува во секој случај самиот процес на набавка на овие влошки. Па колку еве веќе се за познаени граѓаните дека тоа може да го сторат во Зеген. Доаѓаат ли, сакаат? Доаѓаат, да, се консултираат. Најчесто имаме дечиња, имаме популацијата и од возрастна популација кои што веќе имаат проблем со попуштени вени, болки во колената, болки во карличната регија. Доста се препорачани после некој хирушки зафат од типот на операција на колкови, операција на колено. Со самото тоа, затоа што самата влошка, ако забележувате, има два сини дела. Тие се амортизирачки зони кои што ги растеретуваат ударите за до 40%. Има медијално повишување и метатарзално перниче со цел да се задржи статиката на целото стапало. Значи, буквално помагаат и во растеретување на веќе настанатите проблеми. Кажав, кај повозрастната популација. Не влијае само на корекција, туку влијае и општо на растеретување на останатите делови од телото. Болки во кичме, ишијалгични болки, дискус, херни, дископатии, кои што веќе се актуелни на нашите простори. Да, а веројатно дека резултатите и благот и сето тоа што го допринесува носењето на влошките, за многу кусо време може да го препознат и да го почувствуваат сите оние кои. Многу брзо се чувствува таа промена, доаѓаат благодарни со самата препорака за носењето заради тоа што се чувствуваат подобро. Да. Имаме повторно гледач на линија, да чуеме кој ни се јавува. Добар ден. Дали се слушаме? Ако може само малку погласно, повелете во програма сте. Не успеваме да се чуеме со гледачот. Јас ќе замолам од режија доколку е возможно да се воспостави контакт. Ние продолжуваме понатаму во целата ова. Да. Еве го повторно гледачот на линија, повелете. А ја мислам друг некој пред мене. Во програма сте, повелете, ве слушаме. Надица, си молатка на телефон. Надица, од каде ни се јавувате? Јас сум во куќа, не се јавувам. Од Скопје. Да, ви благодарам за јавувањето и вие сте добитник на една од наградите. Дали ќе се одлучите за влошка за стопала или пак може би за пајачето кое што служи за испрвување на рбетот? Ве молам, пајачето да ми го дадете, затоа што науката нешто со кичмата не е добра. Так.
Ви благодарам многу за јавувањето. Вие ќе може тоа да го подигнете во аптеката на Зеген кај градска болница во самиот центар на Скопје. Таму ќе ве очекуваат нивниот дел од нивниот љубезен персонал, а секако останува уште една влошка за Чевли која што може да го олесни начинот на живење на некој од нашите следни гледачи. Рековте дека се враќаат и доаѓаат благодарни со сето она што ќе го почувствуваат носејќи ги овие влошки. Вие таму ги взимате мерките што е олеснителна околност. Тука во студиото ни донесовте и останат дел од целите овие ортопедски помагала кои што може да се најдат. Па што е она што нашиот народ овде во Македонија како мака може би го има најмногу и бара од овие ортопедски помагала. Така, значи дел од програмата покрај влошките вклучува со самото како што веќе напоменав, имаме доста многу големи проблеми од типот на попуштени вени, тромбози, тромбофлебити, кои што се многу застапени поготово кај професиите кои што бараат подолго стоење на нозе, и заради тоа имаме и програма компресивен програм кој што за пациентите се достапни линија на чорапе од класата 1 и класа 2. Потоа тука се многу голем избор на стегачи од типот за склочен зглоб, колена, рачни зглобови, лакти. Во секој случај, за сите оние кои имаат одредени... што имаат одредени проблеми, ние може да ни се обратат. Имаме широк спектар на програма која што може да им голесни начинот на живење. Да. И работите со Фондот за здравство, нешто што е дополнителна, олеснителна околност за сите оние кои што имаат одредени проблеми, секако дека трошоците се покриваат од страна на Фондот за здравство. Ние имаме повторно гледач на линија да чуеме кој ни се јавува и кој ќе биде добитник на уште едни влошки за чевли, секако во решавање на проблемот со стапалата. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден, Лилјана Василевска. Лилјана, од каде ни се јавувате вие? Од Скопје. Така, вие сте добитник на еден пар од овие влошки. Дали можеби имате проблем со стапалата вие или некој од вашите семејства? Рамни стапала. И како досега го решававте проблемот? Со влошки, на разни типови на влошки. Да, еве овие ќе можете да ги пробате сега и секако резултатите ќе ни ги кажете во некое следно јавување, дали ќе бидете задоволни, а сигурно сум дека според она што нашата денешна соговорничка го говори и вие ќе бидете едни во низата на благодарни кои што секако благодарение на овие влошки успеваат да го олеснат својот начин на живење. Георгина, секако дека деформитетите на стопалото се големи, многубрени, рамното стопало како што кажавте тука кај нас е доста актуелно и уште од во последно време секако има голем број на, како што кажувате вие, клиенти кои што бараат помош и решавање, па колку се достапни овие влошки за граѓаните? Колку вие ги препорачувате, може би, за оние кои што имаат стопала кои што не се рамни, за да го олеснат нивното секојдневно движење? Така, како што веќе напоменав, достапни се за секој пациент. Добро е да ги носат целата популација, значи буквално без оглед на тоа дали имаат дали имаат проблем или не. Тоа се однесува на силиконската влошка која што како што веќе напоменав, значи прави едно растеретување, дисбаланс, од самиот дисбаланс кој е настанат, прави едно растеретување на помош, прави една добра статика на стапалото, ја олеснува тежината на телото на стапалото и после носењето на влошките, после напорниот ден, кога ќе се дојдеме дома, чувствуваме како буквално да сме одмарале. Да. Значи, баш таков ефект има. Персоналот во Зеген сигурно ги носа, затоа што стојат по цел ден и не услужуваат нас кои што сме клиенти така. Таму. Имаме уште еден гледач кон самиот крај на разговора, да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Би сакала да прашам, јас проблеми имам со склочениот зглоб, значи ми отече без да ја свиткам ногата или некоја повреда, ми отече болки страшни, тоа што бев на лекари, на ортопед и ревматолог и доплер прајат, ми рекла дека е се во ред. Само што ортопедот ми лече дека имам рамни стапала и ми препорача влошки. Но болката, значи сега малце ми се стишува болките во склочениот зглоб, сега болката ми е страшна во коленото. Што би, дали би можело тоа да е од дуста банлија, што сум да кажем, што имам рамни стапала,
ми кажува дека до сега не сум имала, дека со старост, значи може и тоа да произлезе. Да, ви благодариме секако да за јавувањето. Во интерес на времето мораме да ве прекратиме, како што каже и нашата соговорничка, секако дека овие влошки можат да помогнат и во оваа ситуација. Така, можат да помогнат не само влошките, може господјата слободно да не контактира во Зеген, во Градска, тоа е старата градска аптека, да не контактира, тука може да дојдат во предвид и компресивните чорапи, кои што мораме да направиме нешто и да најдеме причинителот за болката и отокот што се појавува околу скочниот зглоб. Значи, комбинацијата на тие две помагала може да придонесат во олеснување и решавање на проблемот на господијата. Да. Јас ви благодарам што денес бевте дел од Македонија денес, што ги наградивте нашите гледачи, секако што поразговаравме за оваа нова линија на ортопедски помагала во продажната мрежа на Зегин, па се надевам дека благодарение на вас и на Фондот за здравство, кој што секако ја олеснува, го олеснува начинот на набавка на овие помагала на нашите граѓани, ке го олесните нивниот живот. Се гледаме повторно во некоја следна прилика. Ви благодарам на поканата. Драги гледачи, ние тука секако го завршуваме разговорот во студиото, ги гледаме спортските вести и се враќаме секако со музичка номера да го одјавиме нашето денешно дружење. Кошаркарската репрезентација на Македонија ја оствари целта и успеа да запише три победи во предквалификациите за Европското првенство 2021-та. Со триумфот против Словачка, Македонија е на врвот на табелата пред Швајцарија и пред Словачка. Селекторот Јорданчо Давидков им даде шанса на сите 12-ми на кошаркари, кои уште од самиот старт на неделниот надпревар направија предност и во текот на мечот ја одржуваа, па на крајот заслужено славеа со убедлив триумф од 13 поени, иако разликата можеше да биде уште по голема. Инаку Ричард Хендрикс се издвојува како најдобро име во нашиот состав. Тој ја предводи листата на ефикасност на надпреварите. Следниот меч Македонија ќе го игра на 27 јуни на гости во Швајцарија, селекцијата против која триумфиравме на домашен паркет. Па така, со победа и на гостински терен, црвено-жолтите ќе треба да го заверат својот пласман во следната рунда од квалификациите. Поради снежното време, надпреварите од 22-то коло во домашното фудбалско првенство, кои треба да се играат утре, се одложени за 4 март. Од Фудбалската федерација не ја отфрлаат можноста да ги отфрлат надпреварите кои треба да се играат и за време на викендот, но за таквата одлука ќе треба да се почека неколку дена. Поради снег изминатиот викенд беше откажан мечот меѓу Силекс и Пелистар. Тој ќе се игра на 4 април, додека откажаниот дуел од 19-тото коло меѓу Силекс и Скопје е закажан за 7 март. Одложено и 24-тото коло поради обврските на селекцијата до 21 година по барање на селекторот Благоја Милевски. Па така, наместо в недела, ќе се игра в сабота на 17 март. Ракометарките на Вардар го претрпеа првиот пораз во Лигата на шампионките оваа сезона, викендов на гости кај Мец со 22-24. Мала утеха стигна во името на Андреа Лекич, најефикасната ракометарка од мечот во Франција, доби признание за најубав гол ова коло во Лигата на шампионки. Избрани се и трите најдобри ракометарки во оваа рунда. Една од нив е голманката на Мец, Марина Рајчич, која со 19 одбрани го невозможи Вардар да се покаже во вистинско светло. Другите две во рубриката «Три звезди» се Ана Вајхирева од Ростов Дон и Ивета Лузумова од Турингер. Тоа беа спортските вести со нашата колешка од спортската редакција Ивана Митровска, која што ги одвои можеби најзначајните настани од спортот во Македонија. Го одјавуваме нашето денешно дружење. Јас ви благодарам што од 8 часот бевте заедно со нас. Се надевам дека содржините, гостите и сите оние кои што беа дел од Македонија денес успеа да го задржат вашето внимание и да не следите секако со интерес. Се надевам дека позитивно влијаеме на вас и на вашето расположение без оглед на тоа какви временски услови имаме надвор, како што кажав, доколку немате некоја посебна потреба, не го напуштајте вашиот дом, уживајте во топло кафе, топол чај и програмата на телевизија 24. Утре повторно во 8 часот може да го стартувате денот заедно со нас и со нашите содржини подготвени за вас од страна на колешката Јана Серафимова. Јас тука ќе се одјавам со една навистина убава изведба на македонската Јована Јованке од Перпетум Джезиле хор, кој што верувам дека ќе ве воодушеви со нивната изведба на оваа наша македонска песна. Како за крај на денешното дружење на Македонија денес, ве поздравувам и ви посакувам пријатен и убав ден.